Почитуван амбасадоре на Република Албанија овде, почитуван сопственик на Саген, наш инвеститор овде во Македонија, почитувани министри во владата, почитувани директори, градоначалници, пратеници кои што сте денеска овде присутни, заменик градоначалниче на градот Скопје, почитувани бизнисмени, деловни луѓе, почитувани пријатели. Немам нешто повеќе што да додадам, освен да ја споделам радоста со сите нас заедно за овој историски момент кој што денеска се случува, затоа што историски е од причина што ја збогатуваме лепезата на фармацевтски производи овде во Македонија, како домашно производство преку странска инвестиција. Второ, историски е заради тоа што имаме сериозен докажан инвеститор, кој што доаѓа од пријателска земја. Ние со Република Албанија сме големи пријатели, наш сосед, кој што меѓусебно си помагаме и во нашите интеграции, и во нашите аспирации за економски напредок, и сето тоа го прави моментот многу значаен. Сакам да му се заблагодарам на поранешниот министер Мерко, кој што ја отпочна оваа активност, привлекувајќи ја токму оваа инвестиција, а колегите ја продолжија, но секако пред се на сопствениците кои што донесоа одлука токму овде во нашето Скопје, во Тирс 1, да ја реализираат оваа нивна инвестиција. Инвестицијата од 300 милиони евра прогресивно, од 20 милиони евра со 300 вработени е навистина инвестиција за почит. Јас сакам да испорачам уште еднаш од мое име и од името на целата влада и сите државни институции, сметајте и понатаму на нашата поддршка, заради тоа што инвестицијата е во зародиш, ќе расте и се надевам дека по план ќе се развива онака како што е замислена. Ние сме овде да ви асистираме и секако да бидеме од ваша помош, заради тоа што со вашата инвестиција конечната цел е секако да заработите профит, но ќе давате плати, ќе го полните нашиот буџет и ќе партиципирате во нашето бруто домашно производство, што претставува цел на нашиот народ и на нашата земја. Од тоа име сакам уште еднаш да потврдам дека со приближувањето на Македонија кон Европската Унија и НАТО, дефинитивно стануваме посакувана дестинација за многу инвестиции овде, вредноста на капиталот допрва ќе расте, и јас знам дека исплатливоста на оваа инвестиција и на многу други во Македонија кои што се случуваат, ќе бидат неколкукратно зголемени по својата берзовна вредност, и верувам дека во периодот кој што доаѓа пред нас, ова ќе станува како подрачје севкупниот регион, но и нашата земја, се повеќе и повеќе пријатно место за инвестирање и создавање профит. Почитувани граѓани, преку ваквите инвестиции дефинитивно го потврдуваме нашиот развој и нашите резултати од економските политики кои што ги водиме, дефинитивно храбрувањето за убавата иднина на Република Македонија интегрирана во НАТО и во ЕУ, ќе значи наше секојдневие преку едни вакви инвестиции. Уште еднаш сакам да посакам добре дојде на инвеститорот, да има и задоволство покрај профит од оваа ваква инвестиција и секако заедно да се радуваме на успесите кои што ќе ги постигнеме. Како што одбележуваме почетокот со маслиновото дрвце овде, кое што и текако е символ на староста, на стабилноста, на мирот, но секако и на соработката. Верувам дека оваа инвестиција само потврдува соработка помеѓу две пријателски земји, но секако потврдува и уште еднаш дека можете да сметате на Македонија како достоинствено, привлечно место за вашите инвестиции. Нека е честито и посакувам успех. Благодарам.